Надводневниот состанок на Европскиот совет кој започна денеска, проширувањето на Европската унија не е ставено на агендата на самитот во Брисел. Како што е познато за Македонија, но и за Албанија не е усвоена преговарачката рамка поради ветото на Бугарија кон нашата земја. Наместо тоа, во Софија беше одржана средбата на специјалниот представник Владо Бучковски со бугарскиот премиер Бојко Борисов, кому му предаде нон-пејпер за дел од прашањата. Скратениот термин на нашето име е Република Северна Македонија. Северна Македонија не значи територијални претензии кон Бугарија. Затоа на крајот од состанокот имаме нон-пејпер кој вас ќе ви го дадеме од име на нашата влада. Мене ми се допадна вашата порака. Не можеме ние да се мешаме кај историчарите, да им оставиме нив доволно време. Вие како што велите, балансот ќе го направат врз основа на историските факти. Нас не интересуваат сегашните и следващите поколения. Да не оставиме тази омраза, разочарување и да стои между нашите две држави. Това няма да ни го простат следващата историческа комисия, която ще дойде. Министерот за надворешни работи Бујар Османи пак одржа видеодебата со европратениците на виртуелната сесија на Комитетот за надворешни работи, на која од голем дел од нив доби силна поддршка за почеток на преговорите. I believe that the Treaty of Good Neighborliness with Bulgaria was the formula of success that made a U-turn in our long-term difficult relations with Republic of Bulgaria. Finally, a treaty that has put a frame in our relations and has created instruments how to solve the disputes between our two countries, disputes that are mainly emotional. And when there are emotions, it's very difficult to have a rational approach to solving them. На денешниот комитет беше презентирана и нацрт резолуцијата на европратеникот Илхан Чучук, во кој се поздравени напорите за интеграција на земјава во Европската унија.